Кога за прв пат ќе дојдете во некое место, доколку сакате да дознаете нешто повеќе за неговата историја, сигурно, првото место каде што ќе се упатите е музеот. Ние утро се наоѓаме во Обштинската установа Народен музеј Свети Николе и со нас е директорот на оваа установа Александар Арсов. Ви благодарам што не примивте во вашите простории и сега како на туристи кои што за прв пат дошле овде, што ќе ни кажете, што е важно за Свети Николе и за музеот кој што функционира овде? Добар ден и добро дојдовте во просториите на Обштинската установа Народен музеј во Свети Николе. Едно мало запознавање за вас и за гледачите на Македонската телевизија со нашата установа. Значи, најпрво ми сакал да кажам околу почетоците на музејската дејност во Свети Николе, тоа таа започнува како музејска збирка. Во почетокот на 80-тите, поточно 84-та година и до 95-та година функционира како музејска збирка во слоб на во рамки на Обштинската установа Дом на култура. Од 95-та година до 2002-та година е веќе Народен музеј, а со новата територијална распределба од 2005 година е Обштинска установа Народен музеј Свети Николе, таква постои и до денес. Инаку се наоѓаме во објект на старата општина, старата општинска зграда, која што е изградена во неокласичен стил 1924 година. Во рамки на музеот постојат три отделенија: етнолошко отделение, археолошко и историско отделение. Оно што долу имавте можност да го видите, значи во десната просторија, тоа е етнолошката постојана поставка, каде што се застапени носи и повеќе останати предмети од овчеполието, значи тоа е традиционалната овчеполска носија, таму има и приказна селска соба. Инаку во останатиот дел на музеот имаме овде постојана археолошка поставка, каде што низ повеќе периоди од неолитот па до средниот век и до османското владење има застапено повеќе познати и значени артефакти од нашите простори. Можам да кажам дека тоа не е се. Нашите депоа се преполни со артефакти кои што имаат своја вредност и значење. Секако морам да нагласам дека најпознати локалитети кои што ги полнат нашите депоа и витрини се на прво место Била Зора во село Кнежие, потоа Барутница, Рукбаир, тоа си и некои споменици на културата заштитени со закон. А исто така во рамки на музеот, значи во нашите простори ги чуваме иконите од црквата Свети Никола во селото Бурилоци, која што е црква од 15-тиот век и е заштитена со закон како споменик на културата. Има ли организирани посети од училиштата, се запознаваат ли најмладите со она што значи традиција, култура, живот на овие простори во Овчеполието? Секако имаме соработка со сите училишта на територијата на општината, значи основни и средни училишта. Во рамки на програмата за работа на Обштинската установа Народен музеј се посети на сите ученици, значи ученици од нижите и повишите одделенија. Исто така и од средните училишта веќе имаме соработка со раководната структура да почнат да доаѓаат. Во план сме да спроведеме некои други активности кои што досега не биле спроведувани, а во рамки на во насока на приближување на младите до музејската дејност, представување на она што го имаме кај нас во нашите витрини, нашата традиција, култура која што верувате на овие простори веќе со векови се живее и секоја цивилизација која што поминала од овде или која што живеела на овие простори оставила свој трак. Сето тоа е застапено во нашиот музеј. Од сите временски периоди имаме предмети, можеме да покажеме и тоа секако најважните за нас учениците и младите треба да го видат и да го знаат. Јас ви благодарам што ни дозволивте и ние да ѕирнеме малку во овие витрини и да се запознаеме со дел од културата и традицијата во Свети Николе. Благодарам и вам, секој добро намерник, добре дојден во секое време да ја посети нашата установа и да ги види артефактите.